Полека се наближуваат новогодишните и божикни празници, но пандемијата од коронавирусот не стивнува ниту во Македонија, ниту во Велес. Од Министерството за здравство веќе спроведоа кампања и секојдневно упатуваат апели до јавноста да се празнува одговорно и граѓаните да останат во своите домови за време на престојните празници. Угостителските објекти од денеска ќе работат со скратено работно време до 18 часот. Оваа мерка ќе трае до 20 јануари. Портпаролот на Министерството за внатрешни работи Тони Ангеловски при посетата во Велес ја извести јавноста дека ќе има зголемени акциски контроли во пресрет на новогодишните празници. Ние имаме предвидено планови, се разбира, и за престојните празници, но не само за празниците. Зголемени се контролите и надгледувањето, нели, за и во текот на наредните денови, но секако и во текот на новогодишните празници. На сила сѐ уште траат мерките за носење маска на отворено, забрана за групирање на повеќе од четири лица во текот на целиот ден, како и задолжително држење на растојание од 2 метри. Од МВР апелираат до сите граѓани почитување на мерките за заштита донесени од владата со цел справување со ковид-19. Апелирам до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, не за да ги избегнат казните, туку за да ја зголемиме безбедноста на улиците.